Можност за разладување, капење и уживање на високите летни температури нудат овогодинешните базени во државава. Граѓаните на општина Штип адекватно велат дека е неопходно капењето и дека тоа е единствен спас од летните горештини. Поголем број од младата популација ги посетуваат базените ширум државава, а некои остануваат во Штип. Анкетираните граѓани за M-Net телевизија велат дека во моментот тоа е потребно во градот и очекуваат отворање на базенот што побрзо. Да, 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 треба. Многу треба. Да, да, јас сум студент. Штип треба да има базен. Па како да не треба, насекаде треба. Баш гледав на телевизија, некни пробише, многу ми се бендиса. Е, сега тоа. Ако рече, ти носат младите. Голем број од граѓаните велат дека од една страна капењето е можност за дружење и разладување во летото, а од друга страна е здраво за телото и дишните патишта. Многу е важно за да се развиваат децата. Пливањето, рамњата се шират, дишните патишта исто се, значајно е. Не е добро баш. Па не, па гадна вода. Убаво е, убаво е, само треба да е чист базенот, да е. Тука во Штип не е баш чиста многу, многу. Да. Каде најчесто? Кој базен? Па во Аквапарк. Што мислиш? Па средно. Супер е, многу е интересно, многу убаво си поминува. Имам и одено во други базени, ама тука ми е поубаво. Согласно со ситуацијата, лекарите апелираат големо внимание при капењето, односно пред влегување во базен, телото да се адаптира на температурата со цел да не дојде до несакана реакција. Воедно да се зголеми конзумација на течни продукти, сѐ со цел да не се доведе до несакани последици.